Здраво и доброидете на новата епизода на мојот подкаст. Денешната епизода е една кратка, токму за луѓето кои што се многу зафатени. Зошто ја снимам оваа епизода? Ја снимам затоа што многу од вас ми споделивте дека немате многу време, дека сакате пократки епизоди, односно нешто кое што ќе ви помогне на побрз начин да слушнете нешто повеќе околу грижата за себе и како да го правите тоа доколку сте навистина многу зафатени. Дел од вас сте и мајки, па и самото ова време всушност е веројатно време додека правите нешто друго и успевате да ме слушате. Грижата за себе не смее да биде луксус. И не е луксус, грижата за себе е неопходност. Грижата за себе всушност треба да не биде и приоритет, како ние би биле добри и за другите. Многу често ние ги ставаме нашите потреби во заден план, а всушност, кога ги ставаме во заден план, ние сме само жртви, кои што дефинитивно ги нервираме другите и правиме да тие се чувствуваат дека ни се нам должни. Еве неколку техники кои што може да ги внесете во вашето секојдневие како би можеле да практикувате грижа за себе. Започнувајте го секогаш денот со убава утринска рутина, односно со практики кои што не носат кон присутно живење. Кога практикуваме присутност, особено наутро, тоа може да ни помогне да го подесиме нашиот ден да биде попозитивен, односно да внесеме една позитивна мисла во самиот ден. Може да го започнете денот со само неколку минутки длабоко дишење, вежбање, растегнување или мало кратко време за себе додека пиете кафе без да правите ништо друго, туку само да се релаксирате. Создадете простор и место каде што ќе бидете физички активни. Дури ако сте многу зафатени, вие се уште во текот на денот може да најдете кратко време кога може да бидете активни. Ова не е нешто кое што мора да биде вежбање класично во фитнес центар, туку ова е нешто кое што може да биде. Например, наместо да се качувам со лифт, јас ќе одам по скалите. Или наместо да се возам со кола, јас ќе отидам со тротинет, велосипед или пешки. Или пак тоа може буквално да биде само да си земете едно време во текот на денот кога на вашето биро ќе се истегнувате. Понатаму, хранете се здраво и внимавајте која храна ја внесувате, односно јадете балансирана исхрана која што ќе ви помогнува да се чувствувате подобро, меѓутоа исто така водете сметка што е на кое што ви е потребно, има ли некои вредности кои што ви недостасуваат или пак витамини кои што ви се попотребни токму во овој период. Пробајте да правите здрави избори за храна, дури кога сте зафатени, и не заборавајте да си земете по една коцка црно чоколадо, затоа што е многу здрава и исто така помага да се чувствуваме подобро и посреќно, секако доколку смеете. Понатаму, четвртиот и можеби еден од најважните начини како да водите сметка за грижата за себе е да спиете доволно. Прво, убаво е да проверите колку сон вам ви е потребно. На повеќето од нас ни е потребно 7 до 8 часа добар сон во текот на ноќта. Зошто ова го повторувам во текот на ноќта? Затоа што денското спиење не е исто и исто така многу е важно да сте заспани некаде до полноќ, затоа што токму во тој период до 2 часот наутро се лачи мелатонинот, кој што е многу важен за здравието целокупно. Така што гледајте да спиете добро, 7 до 8 часа, доколку сте бремена или пак доколку сте помлади, може би ова е подолго, а на некој од нас ни е потребно и помалку. Идеално е да проверите кога се чувствувате најдобро и најпродуктивни. Кога ние се одмараме, кога го одмараме и нашиот мозок, на некој начин се грижиме за себе, не само за своето ментално здравје, туку и за нашето физичко здравје. Другиот начин како може добро да се грижите за себе е да практикувате благодарност. Доколку во текот на денот си одземете краток период, односно одделите краток период
кога пишувате и рефлектирате или пак само размислувате на што се оние работи на кои што сте благодарни, кои што сте добри, тоа ќе ви помогне да станете многу порезилиентни и да бидете многу попозитивни и секако да ја насочувате мислата кон она што го имате, а не обратно кон она во кое што верувате дека го немате или сте во недостаток. Понатаму, начин како може да си помогнете да бидете во склад со себе, да се грижите за себе и при тоа да не одзема многу време, е така што би си одредиле одредено време за овие self-care активности, односно за активности за грижа за себе, кога ќе немате други обврски, кога ќе имате време само за себе. Тоа може да биде читање на книга, работи во кои што живате, забавување, опуштање, када, купка, некое време кога навистина вие се чувствувате прекрасно и при тоа не правите повеќе работи истовремено, туку се фокусирате на една работа во едно време. Еден од најдобрите начини како да практикувате грижа за себе е да поставите граници. Границите се другото име на burnout или синдромот на, односно другото име на синдромот на прегорување, немање на доволно граници, така што доколку вие ги сетирате, односно ги поставите овие граници, ќе си помогнете да избегнете еден burnout или да прегорите и да си ја ставите во приоритет вашата добросостојба и вашиот мир. Ова може да значи дека ќе кажете не на многу работи кои што може би мислите дека се важни или дека што мора да ги направите, или пак едноставно ќе си поставите своји приоритети, ќе си поставите лимити на колку часа ќе работите во текот на денот, колку часа би биле пред екраните, колку часа би вежбале и така натаму. Границите се всушност нешто кое што е најважно во нашето функционирање и живење и токму затоа јас го создадов целиот програм Асертивна, на кој што најголем акцент токму се става на границите, затоа што за ние да постигнеме недобросостојба, да имаме самодоверба и да живееме поквалитетен живот, многу е важно да научиме како и на кој начин да си поставиме граници. Истото важи и во родителството, како би можеле да бидеме подобри родители, прво мораме да научиме како да си поставуваме граници на себе. Другиот начин на кој што може да се грижите за себе е да не заборавате да ги одржувате конекциите со другите луѓе, односно да се социализирате, затоа што социјалната поддршка е огромен дел од грижата за себе. Кога ние им правиме време, односно одредуваме време во текот на неделата, кога се конектираме со нашите пријатели и семејството, дури ако е нешто кратко, порака или и телефонско јавување, ние се социализираме и уживаме во контактот, а контактот е тој кој што лечи, кој што лекува, кој што е многу значаен во нашиот живот. И затоа веројатно и ова онлайн функционирање малку не измести и не донесе до многу поголема анксиозност и депресија, затоа што тој здрав контакт и насмевка, преградка и комуникација со другите се нешто кое што дефинитивно лечи и ни помага, а сега е малку намалено, односно изгубено. Не заборавајте дека е многу важно во грижата за себе да си правите одмор, односно да земате кратки паузи во текот на денот кои што ќе бидат секојдневни, односно ќе си дадете на себе си време да се наполните повторно, да го смените фокусот или да видите што е што ви е потребно. Дури и неколку минутки длабоко дишење или растегнување може да направат многу голема разлика во текот на денот. И десетата техника или десетата практика која што може да ја правите е да бидете внимателни и да имате сочувство со себе, да бидете љубезни со себе, да уважите што е нешто е во ред и што е нешто може да го правите сега. Ние некогаш имаме повеќе капацитет, поголем капацитет за да правиме нешто, некогаш немаме толку капацитет. Па така избегнете го тој негативен внатрешен говор кој што понекогаш го храните многу и гледате да избегнете да се чувствувате потресено или преплавено, така што ја запомните дека грижата за себе не е нешто кое што мора да одзема многу време, не е нешто кое што мора да биде комплицирано, туку ќе се грижите со себе на тој начин што ќе правите мали разлики во вашата секојдневна рутина, кои што може да го подобрат вашето физичко и ментално здравје, да се чувствувате подобро, па дури кога сте многу зафатени.
Вашата добар состојба е многу важна, таа ви е приоритет и не е луксус. Тоа ќе го повторам уште еднаш, да не заборавите дека преку некои од овие техники ви успевате да го намалите стресот и да си го подобрите целокупното здравје и среќата во животот. Ви благодарам што останавте до крај на оваа епизода.